Андриевска, кој издржа дуелот со Куту, па сега Нацева, една непрецизна топка, сакаше брзо да оди ова топка кон Андриевска. Череску, греши Череску, еве шанса сега, оди напред само Максути, кој нема шанса за Македонија, Максути, се уште Максути гол! Ја искористи максимално, сурова е казнева грешка Максути, ја собра оваа топка чиста, сама отворен пат кон голот и води Македонија 52 минута, не греши втор пат Максути. Ке видите, уште еднаш оваа ситуација, апсолутно заслужено Максути. Еве грешката на Череску и убавата завршница на Максути успеа да оземе топката пред Бадичану, мирно, ладно гледате. Мислам дека со шпиц, онака така, толку точно, прецизно успеа да ја совлада Мунтеану. Македонија 1, Молдавија 0. Максути. Чипер. Оди против Бошеска Чипер. Доаѓа до оваа топка Колник. Десно е опасната Табур, удар на Табур и го изедначувањето. Брзо примаме гол, брзо возвраќаат молдавките. Реков, Табур е една од највлијателните, најопасните фудбалерки на Молдавија. 55-та минута, 1-1. Штета, бргу возвраќаат молдавките. Една деконцентрација во одбраната, остана сама на таа десна страна. Табурка, видите уште еднаш оваа ситуација, акцијата започна. Колни, гледате една топка кон Табур под рацете. Може би тука и Кабакчи можеше да интервенира подобро, меѓутоа, гледате, непријатен беше ударот по земја. Силен, не размислуваше многу, не успеа да стигне да затвори таму Панеска. И еве Молдавија на 1-1. Молдавките, значи, го постигнуваат првиот погодок во третиот надпревар, 55-та минута. Значи, оние... И сега да видиме. Андонова или Максути? Овде, ова е позиција повеќе за левучар, а тоа е Андонова. Тука е и Максути. Андонова сепак. Удар на Андонова за малку непрецизен. Мисля дека доправа топка Мунтеану, меѓутоа не. Не. Добро изведен слободен удар, не. За гол, но гледате, за малку непрецизен.